Почитувани съграѓани, со оваа пресконференција го изразуваме нашето задоволство и благодарност што во досегашниот тек на кампањата ни давате поддршка и секојдневно во голем број сте дел од нашите средби и митинзи. Пред вас се наоѓа тимот што во иднина во локалната самоуправа ќе креира и поддржува заедничката визија за Струмица на сите. Со својата стручност и работа, ние ќе застанеме зад вашите идеи, ќе ги решаваме вашите проблеми и ќе ја оправдаме вашата доверба. Тимот кој ќе промени сликата за Струмица се одликува со честност и посветеност, комбинација на младост и искуство. ВМРО-ДПМНЕ наметна нови принципи и стандарди во политиката. Континуирано настапува со програма и отчет. Нашиот отчет содржи инвестиции и конкретни проекти. Ликот на Струмица трајно е променет заради залагањето на ВМРО-ДПМНЕ. Струмица се поврзува со патишта, стана академски град, доби нови спортски сали, нови услови за здраво и урбано и модерно живење. Но Струмица заслужува подобро. Струмица може повеќе. Затоа, на овие избори, ние настапуваме со програмата во која имаме конкретни проекти, со конкретни рокови и конкретни средства за реализација. Направивме програма според идеите и сугестиите на сограѓаните. Нашата програма ги разбира нивните проблеми и нуди конкретни решенија. Наместо мала група бизниси, нашата програма предвидува развој на сите мали и средни предпријатија, наместо хаос во урбанизмот и метеж во сообраќајот, нашата програма предвидува нови булевари и улици, наместо запоставените села, нудиме услови за развој на струмичката економија и земјоделието. Дивите депонии и загадените површини ќе ги замениме со зеленила и паркови, запоставените природни убавини ќе ги претвориме во значајни туристички места. Нови училишта, градинки, нови политики во образованието, младите и спортот, нови улици и тротоари, промоција на нашите културни вредности се само дел од она што го ветуваме и зад кое гордо застануваме. По тоа се разликуваме од другите, ветонето го остваруваме. Заради доброто на општината препорачуваме и допуштаме некој да препише по некоја страница од нашата програма, за да не му биде книгата многу бела. Почитувани, во преостанатите денови ве покануваме сите да се вклучиме во нашата победничка кампања и заедно да ги посетиме близките и пријателите и да ги убедиме дека гласајки за бројот 4 за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ ќе реализираме програмата што представува всушност визија за Струмица на сите. Ви благодариме.